Добре, ние како Ноќни вуци, како организатори на настанот, кој што традиционално го одржуваме, значи се работи за 9-тиот интернационален мотофестивал, кој што за разлика од предходните 8 оваа година ќе се одржи во Кавадарци. Изборот во Кавадарци не е случаен, туку е со причина. Една од причините е одбележувањето на два важни настани кои што се случуваат тамо. И другата причина е воспоставената соработка со градоначалникот на Кавадарци, господин Домен Александар Панов, која што во изминатиот период покажа одреден, да кажам, резултат. Најдовме на одличен прием од негова страна, така да помогна и во обезбедувањето на простор за регионална канцеларија на Ноќните волци, која што ќе биде во Кавадарци, и од тој момент наваме гледаме да таа соработка продолжува со еден интензитет и да ги поврземе нашите активности со оние кои што се на општината. Нешто повеќе околу протоколот на настанот и другите елементи ќе ги споменеме покасно. Сега би му дал збор за да не одземам дел од она што градоначалникот планира да го каже, да земе и он збор, па понатаму ќе се дополнува. Благодарам. Од името на градот Кавадарци, од мој лично име, е да најнапред да се заблагодарам на Ноќните волци, што дестинацијата на овој 9-ти интернационален мотовикенд е токму Кавадарци. Ние ќе се потрудиме да нашата соработка, која што и предходно имавме, да ја дигнеме на уште повисоко ниво. Сакам исто така, е од мој лично име, да и од името на градот домаќин, да ги поканам сите граѓани на општина Кавадарци, исто така и граѓани на Република Македонија, да овој викенд го поминат во Кавадарци и да бидат заедно со сите моторџи од Република Македонија. Имаме богата културна и културни и забавни содржини, а и преку удружењето со јаките машини и јаките момци од Македонија, мислам дека ќе се помине еден незаборавен викенд во Кавадарци. Она што со што го поврзуваме овој настан, значи како што јас често пати знам да кажам, значи она што е начело и она за што Ноќните волци покрај тоа што се мото клуб водат особена сметка, тоа е патриотизмот, поддршката на православието, ценење на нашите историски вредности, нашата традиција, она што нашите предци го направиле за нас. Поврзуваме, обележуваме два настани и овој настан како секоја година, нели, го посветуваме на некого. Оваа година го посветуваме на 12-те младинци кои што се стрелани во Ваташа пред 70 години, значи 70 години е денот недела 16-ти. И 100 години од Тикрешкото востание, кое што е па 3 дена под основносно на 19. Значи во тој, да кажам, амбиент ќе биде и ќе бидат исклучувањата. Ќе во чест на 12-те масакрирани ќе има една духовна песна ќе се отпее на полнојк од групата Хармонисини. Ќе се запалат 12 факели кои што ќе горат и подосна ќе згаснат. Очекуваме дека ќе се испукат и 12 плутони од огнено оружје. Се во цел да го да дадеме на и по-близка димензија на тоа одбележување. Значи, ќе се случува во петокот прием на гостите кои што ќе доаѓаат од разни страни од Македонија и големата најава од повеќе држави во регионот. Вечерта имаме рок програма, каде што ќе настапат повеќе македонски рок групи, да во саботата, значи преку денот,
се случат дефилето ни с кавадарци, значи сите присутни моторджии, извозиме едно дефиле по градот. Ке има разноразни забавни игри, надпревари, кои што се повеќе од забавен, отколку од надпреварувачки карактер. Вечерта ни настапува групата Мизар. Исто така ќе настапува исто заедно со хорот Хармонисини, кој што е духовен хор. Значи имаат одредени заеднички изведби. Очекуваме вечерта дека ќе имаме богата програма и музичка, ќе има дели од преку денот и од оние, да кажеме, наши традиционални културно-уметнички програми, кај што ќе настапат одредени танцови групи. Да, наредниот ден се планира положување венци и цвекиња на споменикот на стреланите. И исто така, дента, недела, уствари, ќе ја почнеме прво со литургијата, ќе има литургија владиката Агатангел и ќе присуствуваме во црквата Свети Димитрија. Значи ќе видиме тоа, ќе биде недела и во недела ќе има потоа веројатно така популарно нареченото афтер парти за оние кои што веројатно ќе останат малку подосна и обичајно го организираме во потесен круг на пријателите и ноќните волци. Ова наша манифестација, како и секоја година, и ова е поддржана од Прилепска пиварница, тоа мора да го споменеме, бидејќи сите активности што ги правиме се во поголем дел финансиски поддржани од нив. Оваа година исто така јавна и голема благодарност до градоначалникот на град Кавадарци и на целата општина таму, која што ја на некој начин ја потикна ова идеја, го потикна овој настан и на во организацијски, материјално во делот на таа инфраструктура и просторно ни овозможи да почнеме со една посериозна реализација. Очекуваме голем број на гости. Оно што треба да се спомене и да биде објавено е тоа дека сето ова ќе биде бесплатно, значи нема да се наплатуваат никакви карти за влез. Сите практично се поканети покрај тоа што се дава акцент на моторџискиот, како моторџиски настан и акцент на моторите, поканети се и добре дојдени се сите луѓе кои што милуваат, кои што сакаат да бидат дел од една несекојдневна интересна забава која што ноќните волци како организатори и на нивото на кој што се организира години наназад представува една од најголемите балкански манифестации, значи на балканско и на европско ниво. Според оценките на оние кои што го пратат, што ги пратат овој тип на организација на самиот врв. Така да сметам дека сите оние кои што сте слободни нема да сгрешат ако дојдат, значи практично еден подарок од ноќните волци и општината Кавадарци на сите граѓани за да можат еве да се почувствуваат и да бидат дел од таа забава и таа организација која што се потрудивме ние да обезбедиме најповеќе со наши капацитети, наши средства и со поддржувачите кои што ги спомена. Може? Со оглед дека оваа година планирате фестивалот да го одржите во Кавадарци, дали тоа значи дека ноќните волци планираат да се работуваат со другите општини и да се прошират из Република? Па јас како што кажав, ние едно од нашите главни размислувања или нешта што сакаме да ги правиме не се во рамките на еден град, ниту никогаш биле. Значи, тие се можеби повеќе концентрирани оние наши активности во Македонија, меѓутоа имаме активности пошироко. Значи, секаде онаму каде што ќе се почувствува потреба и онаму каде што кажа, ќе се пронајдеме со на ист пат и на иста линија со градоначалниците или организациите кои што делуваат
на други, во други градови, ако тоа е дел од нашата филозофија, значи секако дека ќе поддржиме. Тука, како што кажав, ќе повторам, подразбира патриотизмот, подразбира христијанството, подразбира православието, подразбира хуманитарноста. Значи, секој оној кој што ќе не почувствува дека можеме да придонесеме и да бидеме дело тоа, како и до сега, така и од сега. Може би повеќе од нашите активности биле концентрирани на територијата на град Скопје, од причина што Скопје е и главен град, и најголемата концентрација на ноќните волци е во Скопје, меѓутоа не е тоа правило и не значи дека нема да бидеме присутни одамо каде што ќе не повикаат. Оние кои што не прата знаат дека ние сме присутни секаде одамо каде што сметаме дека настанот кој што се одржува е во согласно со нашите убедувања како ноќни волци. Реков, значи, ноќни волци не се само моторџиски клуб, ноќни волци се повеќе од тоа, ноќни волци се една филозофија, ноќни волци градат еден пат кој што излага од малку и од рамките на моторџиството, него има и малку повисоки цел. Благодарам ти, се случи јубилејниот 10-ти годишен интернационален фестивал. Имате нека замисла да нешто се случи поспектакуларно? Да, имаме замисла да биде многу нешто поспектакуларно, да направиме нешто што ќе ги на некој начин означи 10-те години постоење на ваков фестивал во Македонија. Планираме, значи, да биде и во музичкиот дел застапен од некоја светски позната група и од сценскиот амбиент што го планираме и спектаклот ќе се потрудиме да наликува на она што ноќни волци го прават на интернационално ниво, што го правеа во Калининград, што беше до пред некоја година во Севастопол, а оваа година на 23 август ќе биде во Сталинград. Што значи она што ноќни волци го прават на интернационално ниво, може да погледате на YouTube или на интернет страниците кај што сме со презнак ноќни волци и ќе видите впрочем за што се ради. Значи, нашата символика 14-23 е присутна и на нашите нашивки, мајци, ја споменуваме и вообичаено термините важни ги врзуваме со тој сад, заради тоа што бројот 14 и 23 се практично редните броеви на иницијалите од ноќни волци, буквата Н и буквата W во делот на латиничната азбука. Значи, тоа е символиката. 14-та буква е N, а 23-та е W. Значи, Night Wolves од латиница. Прашање за первоначалник. Дали первоначалникот вози мотор? Јас не возам мотор, меѓутоа тоа не значи дека не ги почитувам луѓето кои што возат мотор. Напротив, имам многу пријатели, сум израснал со страстни моторџии, кои што и биле со шипки во нозите и пак не се откажувале од мотор. Значи, на некој начин, меѓутоа, градоначалникот има друга пасија и знае многу добро што значи кога човек е влюбен во нешто. Значи, самото тоа што даде голема поддршка и што направи гест кој што никој, значи, во Македонија не го направил, иако може би многу подобро не познава отколку градоначалникот, отстапувањето на тој простор за кој што спомнат за ноќни волци како регионална канцеларија и поддршката која што е во најава, ние знаеме колку нашите општини се богати и колку можат да направат нешто, меѓутоа амбициите, желбите и она што можеме да го вложиме самите од себе, ќе видите како изгледа на терен. Така да, штом си фатил работа со нас, значи е наш дефинитивно поддржувач од тие поголемите во Македонија. И ако може Путин да биде наш поддржувач на светско ниво, зошто да не може градоначалникот на Кавадар? Ако е он прв на интернационално, прв во Македонија, градоначалник. Некои други